Почитувани, еве го на дело неработењето и предизборните лажни ветувања на Петре Шилегов. Пред еден месец, неработникот Шилегов токму на ова место помпезно го најави проектот за продолжување на булеварот Борис Трајковски. Еден месец, тука си одморија два багера, колку да се гледа дека нешто ќе се работи. Но денес гледаме дека багерите ги нема. Ниту пак нешто се сработи, ниту пак нешто се поместило од првобитната состојба. Ова е уште една голема лага на најголемиот неработник во градот Скопје, токму Петре Шилегов. Лажни ветувања само пред избори, но и појавување пред камери, за да народот мисли дека неработникот нешто работи. Внимавајте, Шилегов наследи готов проект за довршување на булеварот Борис Трајковски уште во 2017 година од претходниот градоначалник. Но Шилегов и покрај виртуелните филмови и сликања не успеа ниту еден метар да асфалтира. Сѐ уште неговата администрација ги нема решено проблемите со експропријација на имотите на физичките и правните лица во овој дел на трасата. Срамота е, градоначалниче. Наместо парите на граѓаните да ги потрошевте на преплатени чешми, плочки, клупи, жардињери, наместо да го распродадовте имотот на градот Скопје или да ги вдомувавте партиските послушници, земете и конечно решете го овој голем проблем со кој што се соочуваат илјадници скопјани на овој дел од градот. Скопјани на следните локални избори ќе стават крај на вашето неработење. А виртуелните наочари, за жал, ги немаме за вашите скапо платени виртуелни и неостварени проекции. Но затоа бараме вистински дела. Дела кои што, за жал, вие не можете да им ги дадете на граѓаните. Затоа Македонија е за сите луѓе. И Македонија во октомври, но пред сѐ градот Скопје, ќе го добие вистинскиот градоначалник.